Во тешка сообраќајна несреќа што се случила утринава на регионалниот пат Пробиштип-Крупиште во близина на селото Бучиште, на самото место загина 18-годишно момче со иницијали В.Ј. од Кочани, кое управувало со автомобил марка Сеат Толедо со кочански регистарски таблички. Во возилото имало уште четворица сопатници на возраст од 18 и едно на возраст од 17 години, кои се повредени, од кои двајца се со тешки телесни повреди. Утринава во 4 часот и 28 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека на регионалниот пат Пробиштип село Крупиште, после селото Бучиште, кај местото викано Лезовска чешма, 18-годишно лице од Кочани, управувајќи патничко моторно возило со Сеат Толедо со кочански регистарски ознаки, изгубило контрола и излетало надвор од коловозот. На самото место на настанот починал возачот. Сопатниците на возраст од 17 и 18 години се здобиле со тешки телесни повреди и биле пренесени во клиничката болница Штип. На самото место е починато 18-годишното момче. Две на возраст од 17 и 18 години се пренесени во Штипската клиничка болница, а две момчиња се во болницата во Пробиштип. Едното од момчињата е со тешки телесни повреди на главата. Извршена е интервенција од страна на неврохирург и се наоѓа во шок соба, а второто момче е со повреди на белите дробови и е сместено на Одделението за хирургија, информира портпаролот на Клиничка болница Штип Марина Шуманска. Увидна екипа од полициската станица Пробиштип и јавен обвинител извршиле увид на местото на незгодата и се работи на утврдување на причината за несреќата.